16 пациенти од трагедијата во Кочани по сите детално направени испитувања ќе продолжат со лекување во домашни услови, додека на лекување во болниците во Скопје ќе останат 30 пациенти. Во моментов во Скопје се лекуваат 46 пациенти, од кои 26 се во клинички центар, во ГОП 8 септември се 10 пациенти и 10 пациенти се во Градска општа болница, хируршки клиники. Во исто време, здравствениот систем се подготвува за прием на пациенти кои се лекуваат надвор од државата. Оваа недела очекуваме осум пациенти да почнат да се примаат прво во клиниките кај нас. Триажата ќе се направи од клиниката кај што е примена, па потоа ќе се испрати во клиниката кај што треба да седи пациентот, односно да се лекува. Сигурно минимум престојот ќе биде ден до два и после тоа ќе бидат пуштени дома. Значи нема да оставиме ништо на случајност. Во моментов, четири пациенти што се лекуваат во странство се во критична состојба. Да се надеваме дека нивната состојба ќе се подобри, рече Таравари. Сепак треба да се нагласи дека сме во фаза на инфекции кои можат да се јават кај пациенти со изгореници од втор и трет степен и можни се компликации. Стабилна е состојбата на сите 15 повредени во пожарот во Кочани, кои се хоспитализирани во Бугарија, изјави синоќа бугарскиот министер за здравство Силви Кирилов за БТВ. Раните са спокойни, но най-така утежняващото обстоятелство е вдишването на газове в белия дроб и оттам са и част от проблемите. Всички останали са на спонтанно дишане. Имаме двама екстубирани, т.е. вече не са на асистирано дишане, а на апаратна вентилация. Може да кажем, че са в добро общо състояние, а тези, които са на апаратна вентилация, в тежко стабилно състояние. Се очекува барем за две недели да се вратат половина од пациентите кои се лекуваат надвор од државата, смета Таравари. Кај некои веќе се прават и други оперативни зафати на кожата и сѐ што треба, и во Македонија кои што се лекуваат и надвор од државата, и веќе зборуваме за фаза на третман на пациентите и рехабилитација на пациентите, меѓутоа за тоа секако ќе ве информираме во следните пресконференции. Во меѓувреме, тимот пластични хирурзи ќе заминат во Кочани за фазите од лекувањето кои претстојат за оние пациенти кои ќе одат на домашно лекување, за да не мораат да доаѓаат на клиниките во Скопје, каде што сега се сместени. На некои пациенти ќе им треба можеби две недели за рехабилитација, на некои со месеци, вели Таравари, и затоа мора да се размислува, да се има стратегија.